Почитувани граѓани, испишуваме историја не само во држава, туку и во регионални и во светски рамки. Поразивме режим со пенкало, со глас. На сите вас, граѓаните, сакаме да ви се заблагодариме, што сте дел од овој процес за изградба на нова, светла, просперитетна Македонија. Македонија која што отвора иднина за младите луѓе во оваа земја и за секој човек. Во следниот период, сите и оние кои што беа принудени својот глас да го дадат за режимот, ќе ја почувствуваат слободата. Се покажа она што го велевме цело време, дека секој е важен. Она што е многу важно е секој да остане посветен на овие процеси што ги отворивме од вчера за добар живот во Македонија и за напредок на државата. Се уште ги пребројуваме гласовите, сите опции се отворени, ќе почекаме до крајот на денот за да можеме финално да кажеме. Меѓутоа, сите опции се отворени.